Општина Велес очекува одобрување на нов грант од Светска банка. Средствата во износ од околу 900.000 евра ќе бидат искористени за уредување на околината на езерото Младост. Првата фаза, информира градоначалникот Чадиев, е успешно помината и очекува дека општината ќе успее да ги добие парите. Целосно средување на паркинг просторите, целосно средување на крајбрежјето на езерото Младост во сегмент на осветлување, во сегмент на водовод поставување до целата патека, она што го заокружува езерото Младост, средување на сите паркинг простори, освежувањето на пристапните патишта до мотелите, до што ќе се градат во идниот период, значи вреден грант кој е негде повеќе од 900.000 евра, ние се надеваме дека ќе успееме да ги поминеме. За сега ги миневме двете фази на квалификација, се надеваме дека ќе продолжиме успешно понатаму. Истовремено, локалната власт ќе работи и на подобрување на квалитетот на водата на Велешкото езеро. Неодамна преку проект на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион беше најавена изградба на канализационен систем во населбата Отовица. Проектот е поддржан и одобрен од страна на Министерството за локална самоуправа. Насловен е „Заштита на водите на езерото Младост преку регулирање на отпадните води во населбата Отовица“. Во меѓувреме очекуваме и дефинитивно да го подобриме квалитетот на водата во нашето езеро, односно за идната година се надеваме дека нема да биде веќе втора категорија, него ќе биде прва категорија, затоа што скоро ќе почнеме, завршена е целата купната тендерска постапка, скоро ќе почнеме со поставување на канализационен систем во населбата Отовица, односно ќе го канализираме и коритото на Отовичка река со пречистителна станица која што ќе влегува во езерото Младост, проект вреден околу 9,5 милиона денари, односно 10 милиона денари, пари обезбедени, кои што само чекаме да се заврши, нели, да се почне да се заврши тој проект кој ќе трае преку цело лето. Работните активности во рамки на овој проект, според надлежните, се очекува да завршат до почетокот на месец септември.